Спортската академија во Битола функционира веќе четврта година, па соодветно на тоа годинава од истата ќе излезат и првите матуранти. Како што велат, поголемиот дел од нив своето образование ќе го продолжат на некоја од високообразовните институции во земјава. Според менторите во оваа академија, ова средно училиште го привлекува вниманието на се повеќе млади деца, но подсетуваат дека не секој може да биде дел од истата, бидејќи предходно се прави селекција на кандидатите. Со оглед на работата досегашна во овие три години, мислиме дека една од причините кои имаше толкав интерес е и квалитетот на работата, односно начинот како е поставена и како функционира спортската академија кај нас во Битола. Значи, децата се блиску до одлични услови за работа, односно до правиот смисло на зборот академија, затоа што видовте денес не посетивте и во сала. Значи, на располагање во земјоделското училиште ги имаме сите услови. Имаме спортска сала која можеме да користиме во било кое време. Во академијата се работи колективно и индивидуално, што е од големо значење за развивање на фудбалскиот талент. Во таа работа, менторите добиваат програма според која се водат, изработена од страна на УЕФА, а прилагодена на секоја возрастна категорија. Можам да кажам дека децата добро ги совладуваат овие вештини и овие фудбалски задачи, ги решаваме. Се надевам дека успешно. Сите не сме на исто ниво, мора да имаме во предвид дека некои дечиња имаат подолго време на работа со фудбалските клубови, некои се малку посиромашни, меѓутоа се трудиме да се изедначиме, да се најдиме во тој дел како колектив. Во наредниот период се продолжува со организацијата на надпревари помеѓу сите фудбалски академии кои функционираат на територијата на Македонија, надпревари кои се важни за прогресот на учениците. Во поглед на реализацијата на оваа програма, морам да кажам дека се истакнуваат овие дечиња од 2002 година, не занемарувајќи и повозрасните од 2, 3 и 4, со доста амбициозно пристапуваат, фокусирани, посветени на овие тренизи, што ни дава за надеж дека и успешно ќе се представуваат во надпреварањето во клубовите. Со големиот интерес пројавен за фудбалските академии, во годините кои доаѓаат се очекува да произлезат квалитетни фудбалери кои ќе бидат дел и од репрезентацијата на Македонија.